Еден на еден, овозможено од Вива. Природно си е природно. Топ петте причини зошто Гордана Силјановска треба да стане претседател. Одиме број пет. Јас сум професор, професорка сум. Мора женскиот род да го возобновиме. Ќе ставам неоправдани за секој што не доаѓа или дреме на седници. Анди, подготви си оправданија. Добро. Одиме број четири причина зошто Гордана Силјановска треба да стане претседател. Повелете. Благодарение на јога со Гога, секој ќе има добра нога. Одлично! Да го чуеме причината број три да ја чуеме. Ќе се борам да го зачуваме идентитетот, драги гледачи, на возење со Вучиќ. Ја утнавте емисијата, не? Ова е еден на еден, професорке. А, видовте што направивме тука, една шега направивме тука, дека ја утнавте со градовиве ова. А, да. Да. Ама тоа би било исто како, не знам, Жаре, односно, пардон, Даре, дали ја утнавме. Се прифаќа. Еве рака. Еве рака. Да видиме, да видиме, да видиме. Број два, причина број два, зошто Гордана Силјановска треба да стане претседател. Ќе станам првата жена претседателка во историјата на Македонија. Со тоа ќе бидам втор најголем идол на младите девојчиња. Секако, после Бионсе. После Бионсе! Е, дами и господа, да видиме број еден причината зошто Силјановска треба да победи. Да видиме. Ќе го цитирам Робеспиер. Добро. А зошто ли да не? Ама јас ќе бидам Олимпија де Гонж. Добро. Прифатено. Прифатено.